Како и секоја година, и годинава хуманитарната организација Црвен Крст Штип пред првото училишно ѕвоно организира хуманитарна акција за семејствата кои што живеат во социјален ризик. Оваа акција се спроведува денес, но ќе трае вклучително до 30 август со почеток од 9 до 15 часот, истакна секретарот на Црвен Крст Деспина Димитровска за Емне телевизија. Традиционално секоја година поред Црвен Крст непосредно пред првото училишно ѕвоно организира хуманитарни активности со цел да се олесни почетокот на учебната година на учениците кои што потекнуваат од семејства кои што живеат во социјален ризик. За таа цел Црвен Крст Штип организира хуманитарна акција на две донациски пунктови на 27, 29 и 30 август од 9 до 15 часот. Се повикуваат сите сограѓани кои имаат можност да помогнат, да се вклучат во овој хумен гест, дали тоа со парични средства или пак со донирање на училишен нов прибор. Се со цел да бидат сите еднакви, додава Димитровска. Па затоа ги повикуваме нашите сограѓани да се вклучат во оваа хуманитарна акција и да донираат парични средства со кои што би се формирале училишни пакети или пак да донираат училишен прибор. Во училишниот прибор се спаѓаат основните работи кои што се потребни за непречено одвивање на школските активности, тетрадки, бојци, пенкала, моливи, блокчиња и слично. Меѓународниот Црвен Крст е меѓународно хуманитарно движење со околу 97 милиони доброволци ширум светот, чија мисија е да го штита човечкиот живот и здравје, да обезбедуваат почитување на човекот и да го оневозможат или олеснат човечкото страдање, без било каква дискриминација.